На новиот ИПАРД оглас, задругите и земјоделските компании можат да аплицираат за кофинансирање на своите проекти. Средствата кои ќе се добијат со оваа програма се за преработка на земјоделските производи, енергетските системи и изградба на објекти и инфраструктурата. Парите од ИПАРД 2 се неповратни и во висина од 50% од вложените трошоци. Има малку поразлични критериуми, помал број документи кои што треба да се обезбедат во споредба со претходниот ИПАРД повик. Од старт инвестицијата е со повраток до 60%, така да условите се далеку поповолни. Имено 60% е, значи, стартната основа за млад земјоделец на возраст од 18 до 40 години е плюс 5%, или за рурални и непристапни области, рурални области е уште 5%. Така да има солиден повраток на средства. Исто така можам да кажам дека од оваа година се вклучени житните култури, така да поголем број на земјоделци можат да аплицираат. Во ИПАРД 2 мерките наменети за преработувачката индустрија се за производството на млеко и млечни производи, месо и производи од месо. Тука се вклучени и производството на живина и на јајца, овошје и зеленчук, вино и мелнички и житни производи. Прифатливи инвестиции за кофинансирање се изградбата или реконструкција на објекти и фарми, складови за чување на храна и храна за добиток, амбари или силоси. За инвестиции помали од 100.000 евра може без проблем да се аплицира за механизација од целиот свет. Нели, претходните повици имаше ограничување, требаше да биде целата механизација со потекло од земји од Европска Унија и земји кои што се кандидати за членство во Европска Унија, меѓутоа од оваа година тоа е променето, така да што значи дека сите земјоделци ќе можат да обезбедат, односно да набават или да аплицираат за механизација која што не е од земји од Европска Унија, односно која што ќе биде поевтина, поприлагодена за стандардот и така натаму. Исто така, ќе се финансира и инфраструктурата на имотот на земјоделските компании, вклучувајќи ја изградбата и реконструкцијата на патишта за внатрешно поврзување на објектите, електрични инсталации, водоводи, систем за отпадни води, пумпи и бунари. Стапката на кофинансирање е 50%. Најниската вредност на вкупните прифатливи трошоци е 10.000, а максималната е 4,5 милиони евра.